Јанева од Струмица со своите 17 години е извонредно талентирана. Нејзиниот ангелски глас веќе го забележаа сите и сите што ја слушнале не останале рамнодушни. Ја затекнавме како вежба со својот бенд Аларм. Скромна, но упорна, смета дека само музиката може да ги спои сите и дека само таа може да го промени светот. Тргнувајќи од тоа дека голем процент од луѓето не можат да го поминат денот без музика. Да, многу верувам во тоа и музиката е една убава зависност од која црпиш инспирација и тоа е доволно за да направиш некаква промена. Александра е ученичка во Средното училиште Јане Сандански. Беше откриена лани на хуманитарен концерт кога струмичани занемеа од нејзиниот моќен вокал. Александра верува во себе и ќе се бори да успее на македонското музичко небо. Сакам да верувам дека сѐ ќе се случува спонтано. За почеток би била многу среќна да издадам сопствена песна заедно со бендот, па спот, па дај Боже и албум. Ја оставаме Александра да ги реализира соништа. Струмица да добие и своја силна ѕвезда во забавната музичка продукција. А како што вели таа, потребно е многу труд, откажување и самодоверба.